Добро вечер. Вечерва на Вин-Вин ке го видите мојот разговор со Јово Манасиевски, лидерот на либерал-демократите, пратеник во парламентот. И господине Манасиевски, некако ова ке изгледа како сезонски, секогаш кога сме каниме на емисија, кога ќе дојде расправата за буџетот, бидејќи председавате со таа комисија во парламентот. Ги гледав скоро сите изјави од минатата година и ми се чини дека треба да одбивате покани да зборувате, затоа што главниот наслов на темата каков буџет ќе добиеме за било која од годините што ги анализираме, останува потполно ист. Па да, структурата на буџетот е речиси идентична, има мали разлики во нијанси во однос на тоа како, како владата се обидува да ја спинува јавноста. Во таа смисла дека, нели, секоја година некоја новост наводна се промовира во буџетот, така што за оваа година слушнавме таа изјава дека наводно буџетот е неверојатно развоен. И јас тоа обширно го образлагав во повеќе настапи, дека прво не може само врз основа на бројката на предвидени средства да се суди дали е развоен, треба се влезе фино во структурата, тие бројки владата ги крие. Ние се разбира како пратеници посредно ги откриваме тие бројки низ купиштата материјали и доаѓаме до една сурова вистина дека по своите основни две структури буџетот воопшто не е развоен, имено по она структура на каде се пласираат средствата, дали во домашната економија или во странските економии. Аха, кога споредувате што е тоа што тие го ставаат во графата развојни позиции, така, ке завршат на некакви автобуси. Јасно ви е дека огромен дел од тие средства завршуваат во странските економии и тие точно ја помагаат индустријата во леарници во Италија, на повеќе странски земји. Нас ни прават дури штета затоа што прават нето девизен одлив и го оптеретуваат платниот биланс на државата. Од друга страна, ако одите, ако влезете во структурата на буџетот од аспект на тоа што економската теорија и практика дефинира како продуктивна инвестиција, тоа е нешто што, да кажеме, создава додадена вредност, независно дали таа се мери во повратна средства во преку идната експлоатација или се мери, или се мери да на малце посреден начин, како што се, например, инвестициите во образованието и здравството, меѓутоа, несомнено, тоа се исто така развојни инвестиции. Значи, колкав дел отпаѓа на вистински развојни инвестиции, продуктивни, а колкав дел отпаѓа, всушност, на потрошувачка, која што нема никаква ново додадена вредност и која што нема никакви шанси во иднина, колку и да сте креативен во објаснувањата, да генерира некој иден приход и на тој начин да ги балансира јавните финанси барем во иднина. Ние гледаме примери, има повеќе во основа како што се пласираат како лоши примери, на пример и Хрватска во однос на долгот што го направи голем и Грција особено, нели, со проблемите што ги има. Меѓутоа, ако погледнете малку да излезете од таа хистерија, ако погледнете реалистично, точно, и тоа токму на најчистиот пример на Грција, која што, нели, има фантастични дефицити, вие гледате дека голем проблем е тоа што имале многу лоши, хаотични јавни финанси, меѓутоа гледате дека и од тие задолжувања што се направени, навистина се останати развојни, навистина се останати проекти што понатаму придонесуваат за економијата и генерираат приходи. Веќе комплетно цела Грција, например, за последниве 3-4 години, ви е комплетно завршен автопатот А2 Вија Игнација и тоа е еден многу тежок автопат со десетици вијадукти, со десетици тунели, значи тоа е многу скапа инвестиција. И точно, грчката држава се задолжила драстично, ги довела на работ на обстанокот јавните финанси, меѓутоа, можете да видите дека нешто останало. Кај нас во Македонија се креираат дефицити, се трошат средства, меѓутоа, ништо е, пета година е на владата на Груевски, а ако се свртите, ако погледнете што е тоа што можеме да кажеме дека се изградило, дека останало, во смисла на автопат, во смисла на железничка пруга, во смисла на нов инсталиран мегават, вие едноставно нема на што да покажете. Граѓаните не се теоретичари, меѓу вас и на политичката маса можат да расправаат дали на вистина Македонија треба да го продолжи трој тренд на 2,5 или нешто повеќе буџетски дефицит. Простете, но тоа нас реално ни е тешко да
да го разбереме, тоа е еден дел од расправата. Но кога ќе се обидете да ги поедноставите работите и велите, добра, ајде да се свртиме за искуството. Во последните три години, од таквите буџетски проекции, преко буџетски дефицит, имаме фрлено во ветар половина милиарда евра. На ниједен начин невратена. Дали не замаглува поглед на работите таа симплификација која што постојано ја правиме со Скопје 2014? Видете, залудно потрошени во бронза околу 200 милиони евра, што не попречува да видиме дека некаде структурно, веќе сериозно, со многу поголеми последици ги правиме штетите за македонскиот развој. Овде пред се говорам за огромните бројки кои се зголемуваат во делот на платите за администрацијата, за која дури Европскиот извештај вели дека не успеа ниту европејците да добијат точни податоци од оваа влада, колку тука внатре се мотка низ така наречениот круг на договори на дело. Да, повеќе тези има во ова ваше последно прашање. Прво би трнало тоа точно дека политичарите, често и тоа особено политичарите од владата, за жал, понекогаш и политичарите од опозицијата паѓаат во таа стапица, говорат со тој технички, го користат тој технички говор за да ги намерно за да ги сокријат суштинските работи. Имено, како што фино забележавте, на граѓанинот ништо не му значи тоа дали дефицитот е 2,5, 3,5 или 4 или 1, или сме во суфицит. И оттаму мораат луѓето, политичарите пред се да ноѓаат начини како тоа да го доближат до граѓаните. Токму ние тоа и се обидуваме да го правиме ни со овие парламентарни расправи, иако може би има и некои карикатурални примери, сепак од година во година нивото на дискусија за буџетот напредува, нивото на аргументација напредува и нивото на прием и на разбирање на оваа проблематика од страна на општата јавност исто така расте. И оттаму кога на пример кога го токму Скопје 2014 можеби е пример како пример на обид на да кажеме на опозицијата да некако ги доближи тие бројки до луѓето, меѓутоа на пример има нешто уште полошо од тоа. На пример Скопје 2014 вие пак можете да ги лоцирате прецизно парите и пак ќе остане нешто од тие пари, независно дали ќе бидат 80, 150, 250 или 350 милиони евра. За вкусови не се разговарено, точно, тоа ќе остане. Ќе остане, било да е кич, било да е комплетно промашување, тоа ќе остане и ќе биде сведок на едно време. Значи, ќе може да се лоцира тој трошок. Меѓутоа, токму ова што го споменавте и овој дефицит огромен што се креира, проблем е што него не можете никаде да го идентификувате. Тоа едноставно целиот оди во тековни трошоци, во значи комплетно непродуктивна потрошувачка која што нема никаква друга цел освен самото свое обстојување и одржување во некоја кондиција. Така што на пример јас укажував на тој пример дека на пример во последниве две кризни години, 2009 и 2010, ние по основна плати, трошоците сме ги зголемиле, плати на доместоци, за 3 милиарди денари. Значи, за 50 милиони евра. Внимавајте, државата ви е во тешка криза, нели, и влада е и пошироко, и регионална, и светска криза. Вас платите во тие две кризни години и на доместоците ви растат. Не ви растат платите на реално на вработените, туку нели расте бројот на администрацијата и во основа на тоа расте и вкупната бројка. Меѓутоа, тоа е уникатен пример. Вие немате пример на други држави каде што овие трошоци во време на криза растат, напротив се намалуваат. И особено не можете ама баш никако да најдете пример на конзервативна влада која што во време на криза ги зголемува овие непродуктивни трошоци. Тука нашите се уникатни и не се работи само за тие трошоци, туку и за